Гледате Дневникот на Сител. Во студиото со вас Маријан Николовски. Центар Дневник во 19 вечерва гледаме. Сега сама вечерва го бира Стево Пендаровски за председателски кандидат. Фаворитите за нов председател во еден ден ги собраа потребните потписи за кандидатура. Министерот за здравство тврди Леонид и Јани нема да останат без финансиска подршка за лекување. Државниот испитен центар смисли гениална идеја за да спречи препишување за полагањето матура, тестирањето во спортски сали и ходници. Снежна бура ги погоди Калифорнија и Невада, снег на места и до 3 метри. Добро вечер. За вештачката интелигенција, предизвиците и опасностите, дали е потребна регулација на нејзината употреба за информациите и дезинформациите. По тема на денот, Томас Гуритин, специјалист за разговор на вештачка интелигенција. Останете овде, почнуваме веднаш. Сега сама вечерва на Конгрес ќе го бира Стево Пендаровски за председателски кандидат, слично како и ВМРО ДПМН единствен избор на партијата. Ивана Соколовиќ најдова во овие вести дали почна Конгресот. Маријан, пред помалку од 10 минути започна Конгресот на СДСМ 27 поред, на кој што се очекува да биде потврдена кандидатурата на Стево Пендаровски како кандидат со кој што влегуваат во изборната трка за нов шеф на државата. Предходно извршниот одбор на партијата заседаваше и ја донесе одлуката, пошто Ковачевски се обрати пред присутните делегати, околу 600 на број, и ја побара подршка најпрво за формирање на работното председателство и верификацијната комисија. Во моментов трае неговото враќање пред присутните симпатизери и делегати на СДСМ. Вели дека СДСМ останува посветена на она што значи стратешка цел на државата и, како што рече, на автопатот на успехот, тоа е трасирање на патот се до полноправно членство на државата во Европската унија. Повикувам овде да слушнеме еден мал дел од почетокот на неговото враќање и пораките кои што ги испраќа овде пред присутните делегати. Најдобро ги демантиравме сите критичари, сите скептици, сите оние кои сметаа дека Социјалдемократскиот сојуз на Македонија не е најдобрата опција за државата. На овој начин најдобро се потврди она што го говорам 2 години, а тоа е дека најсилната, најголема и партија која што има најголема организацијска способност во државата е токму Социјалдемократскиот сојуз на Македонија. Ивана, кој се е присутен вечерва на Конгресот, како е предвиден начинот на избор на председателскиот кандидат и дали се очекува враќање на Стево Пендаровски? Маријан, овде се присутни на високите функционери во партијата, целата влада, министрите, од она што имавме можност да го видиме. Тука се министерката за одбрана Славјанка Петровска, вице-премиерите Грковска, Битики, тука се министрите за внатрешни работи, за транспорт, за земјоделие, видни поранешни функционери, поранешни градоначалници на Скопје, поранешни функционери и во оние во локалната власт, звучни имиња од оно што имавме можност до сега да го видиме. Делегатите ќе одлучуваат јавно за оно што е тема на денешниот 27-ми конгрес, односно потврдување на кандидатурата на Стево Пендаровски како нивен член. По овој отворен дел во моментов и заврши обраќањето на Ковачевски, се повлекуваат делегатите и се под затворени врати ќе се одлучува околу ваквиот предлог, пошто се очекува Пендаровски да се обрати пред присутните. Детали ќе имаме веќе во вечерните вести. Ова е за сега се и сликата од она што во моментот се случува. Започна Конгресот на СДСМ, избрани е работното председателство кое што треба да одлучува практично за она што се свикува самиот Конгрес, изборот на Пендаровски за кандидат со кој што влегуваат во трката за шеф на државата. Благодарам, Ивана Соколовиќ, најдова од Конгресот на СДСМ, очекуваме и во вестите во 21.
А Стева Пендаровски и Гордана Селјановска во еден ден ги собраа потребните 10.000 граѓански потписи за кандидатура. Нивните подржувачи заеднички во редици чекаа пред канцелариите на ДИК и повеќе од еден час. Имаше и случаи кога веројатно заморени од чекањето, наместо за кандидатот за кој сакале, ставиле потпис за противникот. Сликата има Александар Спасовски. За само неколку часа и Селјановски и Пендаровски собраа повеќе од 10.000 потписи и официјално влегоа во председателската трка. Од утро во канцелариите на ДИК беа претесни да ги примат сите заинтересирани граѓани кои дојдоа да се потпишат. Во подрачната единица во Карпош за потпис се чекаше и повеќе од еден час. Господја Гордана Селјановска, професорката Давчева. Зошто мислите дека таа е добар кандидат? Па се гледа со годините што ги покажала, значи предходно со сиот нејзин вложен труд во едукација, значи и све што кажала е на место, значи. Најдобрата. Кратко и јасно. За нашиот бе? За нашите? Нашите. Сите се наши? За нашиот. Зошто мислите дека Пендаровски е подобар кандидат? Не рековме дека Пендаровски е подобар, не рековме за нашите. Ќе видиме. Ќе видиме, сите ветуваат, но очекуваме нели да биде подобро. Малата канцеларија на ДИК нудеше можност да се потпишете за било кој од потенцијалните кандидати, а тоа создаде проблеми. Што правиме се? Не знаете дека има за сите. Јас си дојдов за еден и прашавме за кого би си составили. Значи мене ми кажа за еден и ја дојдов за еден. Кажете ги, затоа прашуваме, пусто. Пишува, треба да кажам. Не може да биде председателски избори за Пендаровски. Па добро, веќе готово, се што правиме. Не, тоа ништо не дојде у обзир, значи како. Што? Напишала кај Селјановска се го Пендаровски. Информацијата дека ги собрале потребните потписи ја потврдија и двете партии чие лидерство денеска исто така се потпишуваше на председателските кандидатури. Во овој момент, според она што сум неофицијално брифиран, ако се направи пресек околу 14 часот, бројката веќе е над 22.000 собрани потписи за идниот председател Гордана Селјановска Давкова. Голема благодарност до граѓаните. На месец дена сме од официјалниот почеток на кампањата. Ова се навистина силни индикатори. Исто очекувам огромна победа најпрви на 24 април, а потоа двојна победа на 8 мај. За неколку часа, не повеќе од 5 часа беа собрани над потребните 10.000 потписи за председателот Стева Пендаровски да го добие неговиот втор мандат. И вечерва тоа ќе го потврдиме на третиот настан, тоа е конвенцијата на СДСМ, конгресот на кој што ќе биде дадена и официјално поддршката за председателот Пендаровски неговиот втор мандат. Навистина сме задоволни и со одзивот, и со поддршката од граѓаните и очекуваме во тој позитивен дух и со таа силна енергија да продолжи кампањата се до 24 април во првиот круг и 8 мај во вториот круг, кога очекуваме се потврди вториот мандат на председател Пендаровски. Со Селјановски и Пендаровски на гласачкото ливче до сега место си обезбедија вкупно 7 кандидати. До бројката од 10.000 предходно стигнаа Ванковска, Јакимовски, Димитриевски, Османи и Таравари. Останатите кандидати се уште далеку од потребната бројка, а рокот за собирање потписи истекува на 8 март. Александар Спасовски, Сител Телевизија. Владачката партија пак денеска во Кадарци го организираше традиционалниот 8-мартовски марш. Пораката е борбата продолжува. Сите министри и заменици кои ги предложив додека бев премиер се жени, рече лидерот на СДСМ Димитар Ковачевски, кој денеска се обрати на традиционалниот 8-мартовски марш по повод Денот на жената. Ковачевски кажа дека владата предводена од СДСМ направила големи исчекори во обезбедувањето на родовата еднаквост и рамноправност. Во мојот мандат како премиер, сите министри кои ги предложив беа жени. Сите заменици министри кои ги предложив беа жени. Сите државни секретари кои ги предложив беа жени. И сите членови на мојот кабинет, освен еден, беа жени. Тоа е рекорд кој никој не може да го сруши, само може да го израмни.
Тука сме да им оддадеме почит на бестрашните хероини кои одиграа клучна улога во отпорот на фашизмот за време на народно-ослободителната борба, а СДСМ како државничка партија е директна наследничка на НОБ и вредностите на антифашизмот, рече генералниот секретар на СДСМ Миле Зечевеќ Вардарски. Се обрати и директорката на УЈП Лукаревска, која потенцираше дека е горда за направените чекори за унапредување на женските права. На маршот присуствуваа десетици граѓани, кои движејќи се го веја македонското и знамето на Европската Унија. Мартин Арсов, Сител Телевизија. Истражна постапка против 10 лица за вчерашната акција Чибук, определен притвор за 8 осомничени. Министерот за здравство тврди дека Леонид и Јани нема да останат без финансиска поддршка за лекување. Полициската акција Чибук повлече 10 лица кои набавувале и продавале дрога. 8 од нив се веќе приведени и за сите обвинителството бара притвор, другите двајца пак кривично дело го сториле во Прилепскиот затвор, каде веќе издржуваат казна. Направени биле претреси на поти локации, пронајдени 13 јутени бели вреќи со 193 вакуумирани кеси со марихуана во количина од речиси 100 килограми. Акцијата е резултат на повеќе месечна предистражна постапка во која е утврдено дека во период од октомври 2023 до март 2024 година осомничените заедно како повеќе лица се здружиле заради неовластена продажба, пуштање во промет на наркотични дроги, марихуана, а за таа цел купувале, држеле, пренесувале, продавале и посредувале во неовластена продажба, велат од обвинителството. На сите осомничени им се става на товар дека сториле кривично дело, неовластено производство и пуштање во промет на наркотични дроги. Дали Фондот за здравство ќе ја смени одлуката за лекувањето на Леонид? Во меѓувреме решение се бара и за случајот со Јани. Министерот за здравство тврди дека и за двете момчиња финансиско решение за лекување во странство ќе има. Саја Димитровска. Откако жалбата од таткото на Леонид Индов стигна во фондот, второстепената комисија треба да одлучи по истата. Дали ќе ја промени одлуката на правостепената која не одобри финансиски средства за лекување во Виена бидејќи било непотполно конзилиарното мислење? Или пак ќе донесе решение во интерес на 18-годишното момче, за кое нема услови за подобрување на неговата состојба во земјата? За Јани Иванов, кој повеќе од една година е во Лариса, кажаа дека поминале сите рокови за реагирање, без образложение што значи тоа за 19-годишното момче од Неготино, кое ја има истата судбина и патешествие како Леонид. Денеска неговиот татко од Грција изјави дека чека телефонски повик од министерот за здравство и решавање на нивната голгота. Доаѓаме во Лариса, овде кај Јани се чувствува одлично, да не кажам, или нарочито психолошки, прибидејќи ние родителите сме овде со него. Очекувам овој проблем што се одовлекува од 12 месец 2022 со случајот на Јани, да биде што е можно во најскор краток временски период решен. Во моментот за Леонид се потребни 140.000 евра, додека пак третманот на Јани во Лариса е околу 10.000 евра месечно. И семејството кажа дека имаат пари само за уште 30 дена. Не сакаат нивниот син да го вратат во Македонија бидејќи нема каде да продолжи со рехабилитација. Не го примаат во Бањ, а во клиниката во Козле не може на работот исто како и Леонид. Министерот за здравство синоќа во гостувањето на Сител кажа дека и двете момчиња нема да ги остават на цедило. Нема ниеден да се остави ова во неизвестност. Владата е со фамилијата на Индов, владата е со фамилијата на Јани, а поддршката од Министерство за здравство во континуитет ќе го добиват и ќе видите дека ќе се реши ова проблемот апропо финансирање. Во меѓувреме министерот најавува и формирање на центар за вакви пациенти со опрема и физиотерапевти, а системското решение со промена на законски одредби го предвидува за после изборите. И додека чекаат на државата, двете момчиња не се заборавени од хуманите граѓани кои постојано донираат за да продолжат со лекувањето во странство. Денеска има хуманитарен собир во Кадино за Леонид. За 2 дена пак во Неготино влезниците од фудбалски надпревар ќе бидат наменети за Јани. Сања Димитровска, Сител Телевизија.
Шумската, затворската, судската полиција бара пратениците да не ги гласаат законските измени со кои минималната плата повеќе нема да биде основица за пресметка на нивните плати. Најавуваат генерален штрајк во спротивно. Поднесени се закони од страна на владата за измена на сите овие закони кои што ни ги регулират нашите плати. Со тие закони сакат да се тргни минималната плата од основица. И платата да се пресметува, основната плата да се пресметува во бодови. Тоа значи дека со зголемување на минималната плата, нити кај судска, нити кај шумска, нити кај затворска полиција нема да има зголемување на платата. Ова е предупредувачки пред до сите надлежни институции и органи за да се реализираат овие наши барања. Нормално доколку тоа не се реализира, идеме на генерален штрајк и блокада на цела Македонија. За вештачката интелигенција, предизвиците и опасностите, дали потребата, дали е потребна регулација на нејзината употреба, за информациите и дезинформациите. Во тема на денот Даниел Василев разговара со Томас Гуритин, специјалист по разговор на вештачка интелигенција. Човештвото живее во четвртата индустријска револуција. За тоа што не очекува во иднина, кои се предизвиците и кои се можностите од вештачката интелигенција, разговарам со Томас Гуритан, експерт за вештачка интелигенција и чет ботови. Mr. Guritan, hello, welcome to Skopje. First of all, can you tell us the AI revolution is probably bigger than the industrial revolution itself. Are there any limits on what the AI can do for us and where we can use it? That's a big question. It's a revolution, of course, but we need to understand how it works, to understand the limits and to understand what it can benefit to us. So it's difficult to answer today because there are lots of talks about ChatGPTs, OpenAI models and stuff like that. And it's big statistical models with lots of computer resources, but it's not really intelligent in the sense of it doesn't reason. It doesn't understand the world around as it is for real. So yes, it's a big revolution, but it's the technology we need to understand to use it on our jobs and our everyday life. And I'll be a bit more cautious than the big revolution we can hear about. What will the AI look like in the year 2050, for example? I don't know. I really don't know because the basics of the science is here. It's not really science because it's empirical statistics and just guessing the next word and the next word to build sentences, like in ChatGPT, for example. But it's the right time to ask the good questions to understand, is it the right way, technologically speaking, to go? Because big models we hear a lot in the media all over the world are black boxes. We don't know how it works for real. We input lots of data, and we hope that the answer will be true if you are speaking about information, media itself. But we don't know how it ends to this answer. So I hope that the AI for the next few years or next decades will be AI that we can understand, that we can evaluate, and so we can use and trustfully use. Will the AI ever be able to gain consciousness? Maybe one day, I don't know. But today we can do a lot of things. We can generate lots of things that appear to be human, but that are just mathematics and just statistics. So today my answer would be no. Maybe one of the first concerns that the people had when the ChatGPT, for example, was first mass used was that the artificial intelligence and the robots will take our jobs. But
couple of months later, I know a lot of people that are using AI chatbots in their everyday use for work. Should we evolve and learn how to use the AI to be more competitive on the market, or is there a real concern that the AI will take our jobs? AI won't take our jobs today and maybe not tomorrow, but it will take some parts of our jobs, some tasks. And to do some tasks, we can have the help of ChatGPT or others. But to use it responsibly, you need to understand how it works, and you need to understand privacy concerns and how to use it and how to use it, and then add your own intelligence and expertise. And I think the challenge here is really to mix both types of intelligence and ways to do tasks. In its core, the artificial intelligence uses the knowledge of mankind. So there is a concern that we'll start to do biased decision making. Is this really a concern that someday the AI will start working for the benefit of one group? Yeah, but by design, AI models like ChatGPT are reproducing the biases in their datasets, but we don't know what the dataset is. So it's quite complicated to explain how it ends with an answer instead of another. So yes, biases are in the data, but can also be in how you try to tackle the biases, and you add new biases, as we saw with Gemini, with the Black Pope and stuff like that. And today we don't have an answer. Researchers are working, trying some fixes, but it's not really science, it's little fixes. And I don't see how you can build trustable AI with that kind of one fix here, one fix in the data, one fix in the algorithm, but in the end you don't know why it answers that way, so it's kind of flimsy. You talked about the privacy concerns. There are a lot of examples here in Macedonia where through the modern technology they were used the faces and the voices of renowned doctors to manipulate and scam people. How can the government and the institutions tackle this abuse of modern technology? Should we regulate this at the start of this AI revolution, or does the government and the institutions have to wait a little bit, see how the things are going, and then start to regulate these technologies? I think it's very important to regulate, and the European Union on that matter was, I think, on the right path. Because for critical uses like high-risk uses in education, in medical decision and stuff like that, you need to have this kind of framework to guarantee that you can use this AI and trust this AI. But the example you mentioned, you can regulate how to generate, how to watermark images or videos, but when you want to do this to scam people, you won't be regulated because you are doing that under the radar, so it won't change anything, in my opinion. So yes, we need in every part of the world, with our values and our technological progress, we need to regulate. But we also need to understand that assailants will always find ways to scam people. So yes, it's good. Will it be enough? I don't think so, but it's mandatory. Can the government use the AI itself to help tackle these abuses before they become viral? Right now, my answer would be no, because AI, as it works now, will help you analyze past data. So you had a scamming campaign about doctors, as you said. You can analyze that, see what were the networks, how it propagated inside the population, but you won't be able to detect it before it's too late. And
That's the big problem today. But new algorithm will try, and we're at the very beginning of that. We try to detect signals before it's too late, before it becomes harmful, so we can counter it more effectively. You said that the European Union is on the right path. It's the first international institution that tried to regulate this artificial intelligence, but is this a question that should be addressed globally from all the leading countries that are developing AI chatbots and artificial intelligence? Yeah, it should be. But it's difficult because there is political and economical issues to begin with, because when you have companies like OpenAI and all the Silicon Valley tech companies on one side, and on the other side you have all Chinese big platforms and big techs, and in the middle you have EU regulation trying to infuse social values as fairness, auditability, ethics, and so on. But it's not aligned with the interest of everyone. So it's a bit difficult. There are international bodies trying to tackle that, but with private sector interests, that can be quite difficult to get in the mix. Thank you very much for this interview. I hope that we answered a lot of questions that the general public had about these technologies. Thank you. Државниот испитен центар смисли гениална идеја за да спречи препишување за полагањето матура, тестирањето во спортски сали и ходници. Снежна бура ги погоди Калифорнија и Невада, снег на места и до 3 метри. Државниот испитен центар смислил гениална идеја за полагање матура. Со цел да се избегне препишување, тестирањата ќе бидат правени во спортски сали и ходници. Лани имало откриено над 3000 случаи на препишување. Државна матура средношколците ќе полагаат во спортски сали и широки ходници, за да се избегнат скандали со препишување какви што традиционално ги има секоја година. Оневозможување за препишување или барем намалување на препишувањето, затоа што по поголем простор повеќе луѓе ќе има поголема контрола и нема да се случи една група од 15 ученици, например, да препишуваат, а друга група од 15 ученици да си ја сработат работата коректно и да имаат различни резултати. Тоа е идејата со големиот простор и идејата е тоа да се случува во училиштата, односно да полагаат во холовите на училиштата и во спортските сали на училиштата. Лани беше утврдено дека 3100 ученици препишувале на испит по предметот англиски јазик. Иако полагањето ќе се одвива во сали, бројот на тестери нема значително да се зголеми. Еден ќе надгледува 15 ученици како и досега. Според досегашната пракса, така и годинава, мобилните телефони се забранети. Сега треба да се знае концептот зошто зборуваме да бидеме во отворени простори како спортски сали и големи ходници. Сето ова е нормално да не се препишува. Сега концептот колку ќе има ученици, тоа веќе треба да се види колку е голема салата. Телефони нема да бидат дозволени да се внесат внатре во салата. Иако средношколците си побараа во базенот со прашања да ги добијат и оние што ќе се паднат на државната матура, тоа нема да се случи од и законот на ДИЦ тоа не го дозволува. Тоа е невозможно да се објават прашањата на матура и да се објават одговорите, бидејќи согласно законот за државниот испитен центар, тоа се материјали кои што имаат степен на тајност. Сите ние што сме вработени во државниот испитен центар и сите оние што учествуваат во изработка на испитните материјали подпишуваат изјави за кривична, морална одговорност и така натаму за чување на тајноста на материјалите, и тоа невозможно е, но тоа е едниот аспект. Другиот аспект е дека матурата целосно ќе ја деградираме ако ги објавиме прашањата. Која е конкуренцијата меѓу учениците ако сите можат да ги научат напамет прашањата и да ги одговорат еднакво сите? Според најавите, иако долго време се преговара, сепак ни годинава нема да има поставување на блокатори за оневозможување комуникација преку телефони. Габриела Лескова, Сител Телевизија. А животот во руралните средини на младите честопати не им овозможува достапност до информации за можности за вработување. За стопирање на иселувањето потребно е обнежување на сите сегменти и чинители во општеството кои се поврзани со младите. Дарко Штарковски.
Над 70% од младите во руралните средини не се доволно информирани и не ги користат мерките и поволностите за вработување, кои што ги нуди државата или пак бизнис секторот. Токму поради оваа неповолна ситуација, невладината организација Станица 5 од Прилеп во општина Долнени организираше отворен ден за афирмирање на активните мерки и постоечките можности за поддршка на социјално и бизнис предприемништво. Главната цел на проектот е да се задржат младите дома, да ги искористат сите можности за вработување кои што им се нудат. Со овој проект првично ги оспособивме младите, односно ги едуциравме за да бидат подготвени за да се вклучат на пазарот на трудот, а дополнително и им овозможивме преку информативен караван да се запознаат со успешни модели и приказни на бизнис заедницата и социјалното предприемништво. За стопирање на иселувањето потребно е вмрежување на сите сегменти и чинители во општеството, кои што се поврзани со младите, образовниот сектор, државата и стопанството. Младите треба да размислуваат за социјалното предприемништво како еден од моделите во кои што можат да се развиваат самите, да отвараат своји бизниси, да напредуваат, но секако тука е потребно да се вклучат и образовните институции кои што треба да дадат поддршка на младите уште во текот на образовниот процес, но и другите институции како што се Агенцијата за вработување, владата на Република Северна Македонија кои што треба постојано да креираат активни мерки за вработување на младите лица, да им помагаат да отвараат своји бизниси и секако да ги насочуваат правилно да избираат на пазарот на трудот. И младите во Долнени признаваат дека виднина потребни се повеќе вакви настани каде што тие ќе се информираат за своите идни вработувања и нема да размислуваат да заминат во странство. Во нашата општина треба да има повеќе вакви активности за да се запознават младите со бизнисот и како оди работата со бизнисот овде. Оти нема многу запознавање во нашата општина овие. Младите ни бегаат повеќе странство. Целта на целиот проект социоекономско јакнење на младите од општина Долнени е во иднина ваквите настани да ги организира самата општина, која што ќе воспостави конекција помеѓу младите и бизнис секторот. За Сител, Дарко Штарговски.